кој стои за така наречениот Балкански калифат или таа исламска држава која треба да биде формирана на нашите територии. Тоа се турски планови да прави одредени држави и на Балкана. На кој начин делуваат и каде се нивните центри за обука? И они регрутују децу без родителја не само со космета, веќе и из Македонија и со југа централна Србија, туј доводе на летње кампове. Три исламски банки го финансират радикалниот ислам во Македонија, во Босна и во целиот наш регион. И чине и Абу Даби Исламик Бенк, Дубај и Исламик Бенк и Малезијан Исламик Бенк. Каде беше организирана групата која лани делуваше во Диво населје во Куманово? Она е имала центар де се окупљале и одакле прешла на подручу Гњилана. Кој е главниот спонзор на тој невладин сектор зад кој се крие радикалниот ислам? Дакле, Реджеп Тајип Ердоганова жена е покровител ИХХ организација која е Немачка прогласила терористичком организацијом. Дали се подготвени за големи терористички акции? Да. И ту е било такође присуство радикалних исламиста. Чини се да е то била нека врста тестирања водства тог радикалног исламичког покрета на Балкану за изводење терористичких акција. Показало се да се они оспособени за изводење тих акција. Во центар, понеделник 22 часот на канал 5 телевизија.